Тети, амбасади и организации ке ги понудат стипенди на македонските граѓани на сајмот Стипендија Експо 2011-та, што ќе се одржи в петок и в сабота во Универзитетската библиотека во Скопје. Средношколците, студентите и професионалците од различни области можат да се запознаат со програми за стипендирање во 14 држави, меѓу кои САД, Австралија, Англија, Италија, Дубај и Бразил. На сајмот, Високата школа за новинарство и за односи со јавноста, преку соработката со македонските медиуми и компании, четврта година ќе понуди можности за стипендии за талентирани матуранти и за професионален ангажман по завршувањето на студиите. Дел од студентите на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста се стипендисти на телевизиите Алфа и Алсат М. Овие фирми покажуваат исклучителна обштествена одговорност затоа што од една страна се грижат за талентираните средношколци во државата, а од друга страна се грижат за развојот и напредувањето на професијата, затоа што инвестираат во осposobување на професионални кадри според највисоки академски стандарди кои што се применуваат на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста и според наставни програми кои што се прилагодени на потребите на пазар. Државното обвинителство на Босна